Утре и во четврток ќе се одигра четвртфиналето од Футсал Купот на Македонија. Прволигашот Јувентус Срева против второлигашот Партизан Југ од Брвеница, второлигашко соочување на Балкан и Кратово, второлигашот Мал Ајакс против прволигашот Осогово и дерби на бранителот на куп титулата Форца против Шкупи. Репрезентацијата на Македонија до 18 години загуби со 1-3 во Скопје на првиот контролен натпревар од селекцијата на Босна и Херцеговина. Вториот контролен натпревар ќе се одигра во четврток, исто така во Скопје. Третолигашот Куманово се засили со Екрем Мемеди, кој доаѓа од второлигашот Осогово, како и со Гезим Бакиевски, кој доаѓа од редовите на третолигашот БВК Коњере. Ракометниот клуб Радовиш се засили со бразилецот Александер Антонио Сантош, кој може да игра како десен бек и десно крило. 30-годишникот пристигна од редовите на Кастриоти од Косово, а има настапувано во Шпанија и Португалија. Тој веќе тренира со новата екипа, а дебитот би требало да го има веќе овој викенд против Борец Фруитленд во Велес. Женската репрезентација на Македонија се подготвува за натпреварот со Косово од првото коло на новото издание на Лигата на нации. Селекторот Александар Андов ги повика Берна Кабакчи, Викторија Панчурова и Кристина Павловска на голманската позиција, а во одбраната се повикани Ана Милчевска, Ане Бошевска, Павлинка Николовска, Елена Паневска, Бојана Петкова, Сара Коларовска, Викторија Недева, Александра Јовановска. Во средниот ред се Хава Мустафа, Александра Марковска, Симона Ребека Мејер, Ленча Андреевска и Икмите Елимани, додека пак во нападот се повикани Илза Максути, Гентијана Рочи, Лора Сулејмани, Јована Павловска, Маријана Нацева и Билјана Панева. Гледавте една минута спортски вести на Спортска мрежа.